Ова е само една од многуте анонимно добиени приказни. Ова дете ќе го именувам Александар. Во училиште поминувало низ нешто кое што ниедно дете не треба да поминува, тоа било жртва на физичко насилство. Најстрашното нешто што неговите родители не забележувале дека нешто се случува. Александар секогаш имал некакво објаснување за неговите модринки и искинатата облека. Секогаш спомнувал дека или се сопнал, или паднал од неговиот велосипед. Само затоа што немал доволно храброст да се довери на неговите родители. Кога неговите родители сфатиле дека овие ситуации сѐ почесто се случуваат, разговарале со Александар. Тој се плашел дека ситуацијата повеќе ќе се влоши доколку го пријави врсничкото насилство. Тогаш се договориле проблемот да го решаваат заедно како семејство со помош од училиштето. Се надевам дека сите ќе научиме нешто од оваа приказна. Ако знаете дека некој жртва на физичко насилство, не молчете. Проговорете, пријавете го насилството и покажете и на жртвата дека не е сама. Да се погрижиме секое дете да се чувствува безбедно.